Добро вечер. 20 часа од Дневник 2 на Телевизија О2. Охрид меѓу општините кои користат средства од фондовите за меѓугранична соработка. Одобрен проект за ботаничка градина. Синоќа пожар во Велешта. Едно лице починало како последица на задушување. Општина Деврца се уште мака мачи со електричната енергија. Градоначалникот Игор Трајковски најавува дека ќе се жалат до ЕВН-а. Проблемот со кучињата скитници се уште топ тема. Граѓаните вината ја гледаат во општината, а оттаму пак МОЛК. Одва прашува каква е поврзаноста на вакцината против морбили, заушки и рубеола со аутизмот. Екипата на Одва денеска на градскиот пазар ги анкетираше купувачите дали и колку се прифатливи цените. Во Дневников избор на вестите од светот и спортот, и тоа локален и меѓународен. Гледајте не! Општина Охрид ќе добие ботаничка градина со средства од фондовите за прекугранична соработка. Заедничка седница на владите на Република Македонија и Република Србија. Русија подготвува докази дека владата на САД е вмешана во нападот на кулите близначки на 11 септември. Охрид ќе добие ботаничка градина. Нашата општина од средината на 2013 година има аплицирано на два проекти од ИПА програмата за прекугранична соработка со Грција. Едниот од одобрените проекти е во партнерство со Општина Воден како носител, а како партнери се јавуваат и Универзитетот Аристотелис од Солун и Факултетот за туризам и угостителство од Охрид. Од локалната потенцираат дека проектите се во интерес на економскиот и туристичкиот развој на градот. Охрид меѓу општините кои користат средства од фондовите за прекугранична соработка, како што велат од локалната самуправа во рамки на третиот повик од оваа програма, Општина Охрид од средината на 2013 година има аплицирано на два проекти од ИПА програмата за прекугранична соработка со Грција. Ѓоко Апостолов, раководител на секторот за туризам и локален економски развој, нагласува дека едниот од добиените проекти е заедничка апликација на Општина Охрид и Општина Воден, заедно со партнерот Факултетот за туризам и гостителство од Охрид и Факултетот за туризам од Солун, што се однесува до поголемите активности од страна на проектниот партнер Факултетот за туризам и гостителство, предвидено изградба на ботаничка градина, додава Апостолов. Имено по објавувањето дека проектот е добиен, следната фаза која што процедурално треба да помине е одобрување на буџетот со согласно дадените препораки и корекции за негова страна. Очекуваме дека до крајот на овој месец веќе имаме повратен одговор и дека следствено на тоа веднаш после тоа ќе биде и подпишан договорот, така да очекувам пролетва веќе да почне и реално изградбата. Од секторот за туризам и локален економски развој истакнуваат дека главните цели на овој проект се во интерес на економскиот и туристичкиот развој на градот. Проектот понатаму предвидува меѓу другото и изработка на еден модерен и современ туристичко информативен центар кој што ќе се наоѓа во строгиот центар на градот и чија што намена и улога ќе биде промоција на туристичките потенцијали, давање на информации на гостите и така натака. Од Општина Охрид со најава дека се подготвуваат да аплицираат и за проекти во програмата на прекугранична соработка со Албанија, кој е најавен за месец јуни, како и за следниот повик со Грција, кој би требало да биде кон крајот на годинава. Синоќа во 2 часот и 37 минути во пожарната станица во Струга бил пријавен пожар на куќа во село Велешта. Пожарната екипа со брза интервенција и во рок од 9 минути била на местото на опожарената куќа каде пожарот бил ставен под контрола, но за жал лицето кое било пронајдено внатре било веќе починато. Се работи за старец кој живеел во таа куќа и се претпоставува дека лицето починало од задушување. На лице место дошле и болничко амбулантно возило како и екипи од струшката полиција, изјави командирот на противпожарната станица од Струга Минир Мамуди. Повеќе информации за овој случај ќе има во текот на денешниот ден од страна на секторот за внатрешни работи од Охрид. Во 21-виот век проблемот со електрична енергија се уште присутен во Општина Деврца. Градоначалникот Игор Трајковски истакна дека ќе се жалат во ЕВН-а за честите прекини на струјата, како и оставањето на жителите без електрична енергија и по неколку денови. И порано сме се соочиле со овој проблем за кој сметавме дека е решен, бидејќи пред 2 години од ЕВН-а менуваа бандери и жици, но само навидум излегува дека го решиле, додава градоначалникот на Општина Деврца.
Општина Дебрца со барање до Евана. Градоначалникот Игор Трајковски вели дека е неопростливо во денешно време да доаѓа до прекин на електрична енергија. Нашите жители не можат да функционираат, а во овој дел многу често се случува да нема струја. Во последните два месеци со овој горлив проблем општината се соочува во континуитет. Најпрво за новогодишните празници електрична енергија немаше една недела, а потоа секојдневно имавме прекини по неколку часа, вели градоначалникот. Последната снежна покривка од 30 на сантиметри жителите ги остави без електрична енергија 3 дена. Честата појава на прекин на струјата ги револтира сите засегнати, заради што и ќе поднесат барање и до владата на Република Македонија, а ќе се жалат и во Евана. Повторно имаме проблем со електричната енергија, кој што навистина е сериозен проблем, не само за жители на општината, туку и за институција, бидејќи не можеме да функционираме. Значи, ние ќе испратиме барање до Евана, Македонија и до владата за подобрување на снабдување на електрична енергија на општина Дебрца. Градоначалникот потенцира дека со овој проблем се соочуваат од поодамна. Имено и пред две години жителите на општина Дебрца останале без електрична енергија 7 дена, пошто тоалето од Евана на терен менувале бандери жици и ги оставиле домакинствата без електрична енергија од 10 до 18 часот. Ете колку и како го решиле проблемот со напојувањето. Па и сега остануваме без електрична енергија, плюс со сметки за струја повисоки за 50%, вели Трајковски. Сегашните прекини на струјата и повторното вклучување само придонело електричните апарати во домакинствата да се расипат. Останува времето да покаже дали овој пат од Евана конечно ќе го решат овој проблем во општина Дебрца. Проблемот со кучињата скитници во Струга се уште е топ тема. Граѓаните и Сдруженијата одговорноста ја барат во Обштина Струга. Од таму пак МОЛК, од Сдруженијето за заштита на животни Анима Мунди, во писмена реакција истакна дека обштините во рамки на својата надлежност имаат буџет или пари одвојувани од граѓаните и со закон имаат обврска да ги стерилизираат кучињата. Проблемот со кучињата скитници, каде во последниве два дена искасапија буквално двајца граѓани на Струга, не ја допира Обштина Струга, која и денес остана глува на новинарските прашања за незината одговорност. Издруженијата и граѓаните проблемот го гледаат во незаинтересираноста на Обштината да се вклучи во решавање на овој голем проблем. Обавезно градоначалникот и службите таму да преземат соодветни мерки да не бидат граѓаните нападнувани. Треба да се притворат некаде, да се затворат и не да се тепаат. Скитници се тие. И пак е тоа животни жи. Меѓутоа, да се најди начин, рекова на телевизија, градоначалникот, некои други одговорни, се формира комисија, не да јадат луѓе по шаршија. Од Сдруженијето за заштита на животни Анима Мунди во писмена реакција истакна дека општините во рамките на својата надлежност имаат буџет или пари одвојувани од граѓаните и со закон имаат обврска да ги стерилизираат кучињата, да извршат заловување, стерилизација, вакцинација, обележување и враќање на кучињата на територијата каде се заловени. Но одговорот од општината засега е негативен. Ветеринарите со свој став. Од Охридската болница вела дека голем е бројот на искасани граѓани од Струга. Последните два случаи на напад на кучиња скитници во Струга ја разбранува јавноста, но не и Обштина Струга, која директно е одговорна за овај повеќе годишен проблем. Одличните политички односи меѓу двете земји се добра основа за продлабочување на економските односи. Согласни се премиерите на Македонија и Србија Никола Груевски и Александар Вучиќ. Македонија и Србија се пријателски земји, а денешната втора заедничка седница помеѓу двете влади е доказ за високото ниво на меѓусебниот диалог. На седницата стана збор за конкретни иницијативи кои подразбираат заедничка работа на инфраструктурни проекти, како изголемување на трговската размена. Подобрување на економските и политичките односи, соработка во процесот на евроинтеграциите, продлабочување на билатералните и добрососедските односи меѓу Македонија и Србија, успешна соработка во областа на енергетиката, образованието и културата, како и активно учество на регионалните форуми за регионално поврзување и соработка, се дел од заклучоците од заедничката седница на која председаваа премиерите на двете земји Никола Груевски и Александар Вучиќ. Премиерот Груевски потенцираше дека приоритет на двете влади е надградба на економската соработка преку која се вклучува и приватните компании кои нудат вработувања. Се согласивме дека одличните политички односи даваат стабилна основа за понатамошна надградба на економската соработка и на економскиот просперитет, што представува приоритет на двете влади. Заеднички заклучувам дека подобро економско поврзување може да се остари преку реализација на конкретни проекти и инфраструктурно и енергетско поврзување.
како и преку стимулирање на трговската размена, инвестиции и заеднички настав на трети фаза. Вучикова Сенница ја оцени како успешна од претходната во сите сфери, истакна дека е важно соработката да продолжи во иннина. Српскиот премиер, меѓу другото, потенцираше и дека Србија ја смета Македонија за пријателска земја, при што додаде дека неговата земја има и многу да учи од Македонија. Мислам такоје да е од велико значаја тоа што радимо многу проекти за областта енергетика. Сметам дека е многу важно да се работи на проекти од областта на енергетиката, како што е 400 киловолтното поврзување на далноводот до Штип, потоа гасна интерконекција помеѓу Врање и Куманово, како и изградба на пругата која што води до територијата на Грција, а е од голем интерес за двете држави. По Сенницата и поединечните среди меѓу премиерите и ресорните министри беа подпишани 7 договори за унапредување на соработката, и тоа од областта на економијата, туризмот, железничкиот сообраќај, образованието и науката, надворешната трговија, животната средина како и културата. Двајцата премиери потенцираа дека подпишаните договори даваа нов економски импулс меѓу Македонија и Србија. Каква е поврзаноста на вакцината против морбили, заушки и рубеола со аутизмот? Доктор Катерина Димитрова од Одделението за имунизација во Здравствениот дом Охрид за одва вели дека научно не е докажана оваа поврзаност, но факт е дека последниве години бележиме тренд на пораст на деца заболени со аутизам. Таа апелира до родителите повеќе да внимаваат на тоа што децата внесуваат преку исхраната, отколку да се грижат за вакцините кои ги штитат децата од многу заразни болести. Дали постои и каква е поврзаноста на вакцината против морбили, заушки и рубеола со појавата на аутизам? Доктор Катерина Димитрова од Одделението за имунизација во Здравствениот дом Охрид вели дека кога станува збор за оваа тема, секогаш треба да се води сметка од каде доаѓаат информациите и колку се тие релевантни и вистинити. Врз основа на една студија која покасно излезе дека била нарачана и направена во Англија од еден професор доктор на кој подоцна му беше одземена и лиценцијата за работа, беше поврзана вакцината против морбили со аутизмот. Долги години им треба на високите научни кругови да направат релевантна научна студија за оваа поврзаност, додава Димитрова. По долгогодишни испитувања докажано е дека процентот на деца со аутизам кај оние што се вакцинирани и кај оние што не се вакцинирани е ист. Значи, не може да се поврзи, тоа е еден од доказите дека вакцината против морбили не може да се поврзи со аутизмот. Кај нас вакцината против морбили е поведена во 1982 година. Сега имаме реално поголем број на деца заболени од аутизам, но ако се поврзува со вакцината, зошто немавме ваква бројка во 1982 година кога беше воведена? Трендот на зголемување на аутистични деца е последниве години, а вакцината се дава повеќе од 30 години. Кога ќе се размислува за аутизмот, навистина не се знае точната причина за појавата на аутизмот кај децата, додава Димитрова. Факт е дека последниве години, кога аутизмот е во подем, имаме многу голем напредок на технологијата, на индустрија, во производство на храна, во смисол загадување и на воздухот, конзерванси, не са овие адитиви, вештачки бои, ароми во храната. Родителите повеќе да се грижат што децата им внесуваат преку исхраната, отколку за вакцините кои ги штитат од фатални болести, додава Димитрова. Рускиот претседател Владимир Путин го шокираше светот со тезата дека американската влада ги разнела кулите близначки. Русија подготвува докази кои ќе потврдат дека владата на САД и американските разузнавачки служби се вмешани во нападот кој се случи на 11. септември во 2011 година. Целта било да се создаде слика дека американските граѓани се жртви на меѓународен тероризам. Американските експерти тврдат дека односите помеѓу Русија и Соединетите Американски држави се најлоши од времето на студената војна и дека во светот се случува затишје пред бура. Сајтот Veterans Today пренесува вест од Правда во која се тврди дека Русија подготвува докази кои ќе потврдат дека владата на Соединетите Американски држави и американските разузнавачки служби се вмешани во нападот на кулите близначки кој се случи на 11. септември во 2001 година. Теоретичарите на заговор со години ги обвинува САД дека се одговорни за нападот на светскиот трговски центар, а Русија тврди дека има сателитски снимки кои го докажуваат тоа. Во доказите, како што е наведено во веста, е јасно дека американските власти го организирале целиот напад со цел да изманипулираат со јавното мислење. Правда пишува дека САД создале слика помеѓу американските граѓани дека се жртви на меѓународен тероризам и дека за сето тоа се крие желбата на Соединетите Американски држави да го контролира извозот на нафта на Блискиот исток. Доказите ќе биле толку
толку уверливи и во целост ке објаснеле тезата дека американските власти стојат за нападот во Нью Йорк. На тој начин Русија сака да докаже дека САД долго време го користат лажниот тероризам, како би ги држеле граѓаните во страв, како и дека го користат за повод за воени операции низ земјите ширум светот. ОДВА истражуваше како се движат цените на производите на градскиот пазар. Граѓаните со поделени мислења. Дел сметаат дека цените се исти, додека дел сметаат дека цените растат постојано. Илјо Скилче, земјоделец и пазарџија од село Средорече Дебрца, вели дека цените на производите за овој период не се високи и дека зависат од понудата и побарувачката. Тој додава дека се очекува повисока цена на зеленчукот како резултат на поплавите, со што понудата ќе касни и ќе биде помала. Како се движат цените на производите на градскиот пазар? Што е најскапо во моментов? Дали граѓаните забележале промени во цените пред празниците? Ке има ли зголемување на цените на производите по поплавите? ОДВА истражуваше. Дел од граѓаните вела дека тешко се излегува на крај со цените кои секој ден се повеќе раснат, додека пак дел сметаа дека цените се исти. Па, високи се. Спрема платите и пензите, високи се. И све едино кромидот е поевтин, другите работи. Поскапи се. Цени ве никако, да ти кажам. Една неделче, нити видел 500 динари барат. Ама скапо, ето, 30 динари едно зелче килото. Да то замисливо. А тие би ја и 8 динари. Ама сега ето тако си е то. Како ставам, како си? Како друг пат и се. Зелка не ми скочи, се што, но се е невефтино. Просечно. Спрема се што е доста ладно, слабо излегува за на пазар, е добро. Пиперки црвени, суви пиперки црвени. Што се однесува до тоа дали цените на производите се зголемуваат пред празниците, дел од граѓаните вела дека се зголемуваат, додека дел дека цената си останува иста. Во зимскиот период нормални се ваквите цени, додаваат граѓаните. Илјо Скилче, земјоделец и пазарџија од село Средорече Дебарца, вели дека цената на производите се менува во зависност од понудата и побарувачката, но дека цените за овој период не се високи. Тоа инаку нема скапо, комбинот 20, кромидот 20, нема зелка малку поскапо 40 денари. Тоа инаку нема. Јаблоко да 20, 25 тука. Па зеленчикот, патлиџанот, крстачот да пролет во џевит од поплави, ќе биде поскапа. Тој вели дека поголем дел од производите се од негово домашно производство, но немале проблем со поплавите со оглед на надморската височина на која ги одгледува земјоделските производи. Во однос на тоа дали да очекуваме зголемување на цените на производите по поплавите, Илјовски додава дека поплавени се расадите, па ќе треба повторно да се садат, со што ќе касни понудата, ќе биде помала, а со тоа и цените на производите ќе биде повисока. Секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 29 годишниот МК од Охрид поради сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промен на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори и против ИС за овозможување на употреба на наркотични дроги. На 10.6.2014 година во Охрид на булевар Туристичка од страна на полициски службеници е извршен прелив над патничко возило управувано од ИС, а во кое бил МК и уште едно лице, на кој ИС им овозможил да уживаат хероин во возилото, а при извршен преглед на МК пронајдено е 0,98 грама хероин кој го набавило непознато лице од Струга. Две вести од светот во денешното издание на Дневникот. Во Велика Британија од 1 октомври во сила стапува забраната за пушење во автомобил во присуство на лице на возраст под 18 години. Англиските возачи кои ќе бидат затекнати со цигара во автомобил во ваков случај ќе мора да платат казна во висина од 50 фунти. Вкупно 2164 мигранти од Либија вчера се спасени во Средоземно море во предел меѓу Либискиот брег и италијанскиот остров Лампедуза, до кој се обиделе да стигнат со 12 чамци, јавуваат италијанските медиуми повикувајќи се на безбедносните служби. Парична казна од 50 фунти за англиските возачи кои си дозволуваат да пушат во автомобил во присуство на лице на возраст под 18 години. Забраната донесена со закон во Долниот дом со 342 гласови за на пратениците и 74 против легува во сила од 1 октомври.
Според податоците на Британскиот белодробен фонд, повеќе од 430 000 деца на островот се подложени на влијанието на тутунскиот чад. Според научниците, чадот од цигарата останува во воздухот до 2,5 часа по низиното изгаснување, дури и во соба со отворен прозорец. При пасивно пушење човек вдишува до 4000 хемиски материи, од кои многу можат да предизвикаат рак. Отворена е и врска меѓу влијанието на тутунскиот чад и белодробните заболувања. Повеќето англичани ја одобруваат забраната, но секако има и такви кои се спротивставуваат, кои сметаат дека ограничувањето на правата на пушачите е непотребно и не носи корист никому. Нејасно е како полицијата ќе го следи почитувањето на законот. Пушењето во автомобили во кои се возат деца веќе е забрането во голем број држави, вклучувајќи Калифорнија, некои делови на Канада и Австралија. Во соопштението на Италијанското министерство за транспорт се вели дека операцијата во неделата била изведена недалеко од Либискиот брег во меѓународни води. Имигрантите, сите од земите на африканскиот континент, патувале во 12 поголеми гумени моторни чамци. Тие не само што се неприкладни за едно вакво долго патување, туку се и опасни за преминувањето преку Средоземното море, затоа што при поголеми бранови и посилни ветрови лесно може да се превртат. Представник на Италијанското министерство изјавил дека во текот на неделната спасувачка операција крај брежната стража била нападната од вооружени шверцери на луѓе кои отвориле оган од автоматско оружје пред да избегаат со своите брзи глисери кон Либија. Италијанската операција биле вклучени еден авион, 4 бродови на крајбрежната стража која се справува со напливот на имигранти од Северна Африка, 2 брода влекачи како и еден брод на италијанската воена морнарица. Минатата недела најмалку 300 имигранти исчезнале во водите на Медитеранот кога нивните гумени моторни чамци се превртеле поради големите бранови и силниот ветер. Во петокот 600 имигранти беа спасени на отворено море 80 км од брегот на Либија. Спасените имигранти во ваквите операции прво се префрлаат на италијанска територија. Сите три поголеми групи беа тргнати од некои од градовите на Либискиот брег. Според податоците на УНХЦР, во текот на 2014 година биле спасени над 200 000 имигранти кои настојувале илегално да се префрлат во Европа. Речиси 3500 лица се удавиле во Медитеранот пред да бидат спасени. Струшката женска кошарка години наназад остварувала ни за успеси, а кулминацијата ја достигнува во времето на кошаркарскиот клуб Кимико, кој зборува пласман за настап во Европската ФИБА Лига и Јадранската Лига. Денес клуб кој се залага за напредокот на овој екипен спорт и достигнување на успесите од минатото е клубот Струга 2009. Клубот број околу 70 членови, а се надпреварува во 4 различни лиги од државава. Еден од клубовите кои се залага за развивање на екипните спортови и како таков функционира на територијата на Струга е кошаркарскиот клуб Струга 2009. Клубот е основан 2009 година, а воено и како продолжение на поранешниот женски клуб Кимико, кој во своето време важеше за клуб со високо реноме и настапуваше во Европската лига, ФИБА Купот и Јадранската лига. Струшката женска кошарка своите почетоци ги бележи уште во 1997 година, кога за прв пат е формиран женскиот кошаркарски клуб Црн Дрим, кој подоцна се преименува во добро познатиот клуб Кимико. Во женскиот клуб кошаркарски, женскиот клуб Струга 2009, моментално работи околу 70 девојчиња. Тренажен процес се одвива во 4 групи. Значи, приоритет во ова сала и овие најдобри термини имат сениорска екипа, која што не е целосно сениорска, него е пополнета со јуниорска екипа и дел од поквалитетни кадетки. Друга група работи кадетска екипа со дел од помали кадетки, пионирска екипа и школа на кошарка. Кошаркарскиот клуб Струга 2009 оваа година се надпреварува во 4 различни лиги во државава. Овој клуб најмногу надеж вложува во сениорките, со кои настапува во првата женска кошаркарска лига на Република Македонија, каде со помладениот состав ја има и најмладата екипа во оваа лига со просек од 17 години и во досагашниот теко над преврвањето го завзема третото место. Со истата екипа успеавме да се пласираме и во завршницата на македонскиот куп, додава Ѓорович. Успеси постигнуваме и во останатите три лиги, каде се надпреваруваат кадетките, јуниорките и кошаркарките во проширената езерска кадетска лига. Нашиот клуб во последниве години имат и дадено многу репрезентативки. Имено 6-7 кошаркарки кои настапува за репрезентација на Македонија на Европски првенство во различни категории. Некои и више кратни настапува по 2-3 пати, као и неколку сениорски репрезентативки.
Што се несува до овој спорт во последниве 10 години? Основните струшки школи, Браќа Мигладиновци и Јоси Броз Тито, постигнуваат низа успеси. Имено, кошаркарските тимови на овие школи три пати беа прваци на Македонија, три пати го освојуваа второто место и два пати завршуваа како трети. И покрај успесите кои ги остварува клубот Струга 2009, а воено е единствениот клуб во Струга кој се надпреварува во повисок ранг, односно клуб кој се надпреварува во првата женска кошаркарска лига на Македонија, општината едноставно како да нема слух за нив. Тие се принудени сите овие години да обстојуваат врз база на самофинансирање, односно сите членови на клубот освен сениорките плаќаат членарина, а со тоа се покриваат хонорарите за тренерот и салите, а се финансираат и надпреварувањата. Да се надеваме дека војнина овој проблем ќе се реши и општината ќе застане зад клубот, а со тоа ќе допринесе кошарката да се крене на едно повисоко ниво. Синоќа во рамките од најелитното клубско ракометно надпреварување во Европа, актуелниот македонски шампион Металург доживеа дебакал на гостувањето кај Кил во Германија. Во О2 и за деталите од најатрактивниот кошаркарски дуел на планетава помеѓу играчите од истокот и од западот во НБА лигата, кои се среќаваат по 64-ти пат. Актуелниот македонски првак Металург, синоќа на гостувањето кај германскиот ракометен гигант Кил, го претрпе најтешкиот пораз во досегашните настапи од Лигата на шампионите. По сите турбуленци и сточувања во клубот, Лино Червар со млади и неискусни сили отпатува на ова гостување, каде на крајот беше прегазен со резултат од 35-16, односно 17-3 на полувреме. Најефикасни кај металурзите беа Буновиќ и Талевски со по 4 постигнати погодоци, а кај домакинот Јиха се истакна со 9 постигнати гола, додека Вајнхоуд и Винцек реализираа по 5 погодоци. Екипата на Металург се наоѓа на дното на табелата во А групата, а до крајот им останува само рутинско завршување на настапот во најквалитетното европско клубско надпреварување сезонава. Синоќа се одигра All-Star надпреварот помеѓу истокот и западот, а со тоа се затвори и 64-то издание на All-Star Weekend, кој се одржуваше во познатата арена Madison Square Garden во Нјујорк. Новој специјален меч исполнет со многу екзибиции, беа надминати очекувањата и се постигна рекорден број на поени 321, со што беше надмината ланската бројка од 318. Најрасположени за атракција и спектакуларни потези беа Леброн Джеймс, Расел Весбрук, Джеймс Харден и Стефан Кари, а признанието за најкорисен играч, односно MVP на надпреварот, замина во рацете на играчот на Оклахома Расел Весбрук, кој реализираше 41 поен, 5 скока и 3 украдени топки. На Весбрук му недостасуваше само еден поен за да стигне до рекордот на Вилт Чемберлен по бројот на поени кој во 1962 година на All-Star надпреварот постигна 42 поени. Леброн Джеймс го одеше истокот со 30 реализирани поени и 7 асистенци, како и Джеймс Харден кој постигна 29 поени, но и тоа не беше доволно за да се издвојува победата. Западот за прв пат по 5 All-Star меча во Madison Square Garden центарот успеа да слави над екипата, која осечинуваат играчи од источните тимови. Како утеха на Леброн Джеймс му остана веројатно фактот дека го имаше најдоброто забивање на вечерта. Во дневникот на О2 минути за временската прогноза. Во продолжение следува О2 метео.
Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник. Нашиот следен информативен блок се флеш вестите во 23 часот, а пред тоа филмската редакција на О2 ви предлага вечерва во 21 часот и 30 минути премиерно да го погледнете филмот Гавранот. Останете со програмата на ТВ О2. Пријатна вечер ви посакува екипата на О2 телевизија.